90% од домаќинствата до Нова година ќе имаат евтина тарифа, тврди првиот човек на регулаторна Марко Бислимовски. Семејствата кои немаат евтина тарифа на струја ќе почекаат додека да се сетираат нивните мерила. Сите домаќинства кои имаат далечинско отчитување веќе имаат евтина тарифа. Група по група ќе се сетираат мерилата. Не можат екипите на ЕВН одеднаш да заменат повеќе од 400.000 броила, но до крајот на месецот ќе ја имаат 90%. Никој граѓанин нема да биде оштетен, а тоа се однесува и на сметките. Појасни Бислимовски. Евтината тарифа беше укината во декември 2021 во услови кога цената на електричната енергија изнесуваше од 300 до 400 евра по мегават час, а во текот на денот достигнуваше и до 700 евра. Овие трошоци за првиот регулатор беа неодржливи. Бевме принудени да ја укинеме, но тогаш ветивме во првиот момент кога ќе се создадат технички и пазарни услови, ќе ја вратиме евтината тарифа. И еве, од први тоа и го реализиравме. Дополни Бислимовски.